По повод одржувањето на Саемот на книгата од 3 до 9 мај, на барање на Скопски саем, заради полесен пристап на посетителите до Саемот на книгата, ЈСП Скопје ќе воведе две нови линии кои во истиот период ќе сообраќаат до ВИП арената Борис Трајковски. Линијата 100/1 ќе сообраќа од населбата Ново Лисиче до ВИП арената Борис Трајковски и нејзината траса ќе биде Булевар Јане Сандански, Нова железничка станица, Југодрво, Рекорд, Соборна црква, Булевар Партизански одреди, Поликлиника Букурешт, ВИП арена Борис Трајковски. Втората линија, 200/1, ќе сообраќа од населбата Дексион до ВИП арената Борис Трајковски и нејзината траса ќе биде од Дексион, Ѓорче Петров, Булевар Партизански одреди, Поликлиника Букурешт, Спортски центар Борис Трајковски. Вклучувањето во сообраќај во период од 3 до 9 мај и за двете линии ќе биде во 11 часот, а исклучувањето во 19 часот.